Хеморагичната треска од која почина 27-годишната Штипјанка се пренесува преку крлежи од домашни животни, преку каснување. Сепак, многу важен е еден момент. Велат дека првите 24 часа се пресудни за да се извади крлежот. Зошто? Зашто во тој момент може да се настане пренос на самата присутна бактерија или вирус од самиот крлеж во организмот на човекот. Што е фактички преносител? Што е индикаторот, причинителот за хеморагичната треска? Станува збор за вирус, кој што е висококонтагиозен и кој што доведува до таков тип на болест, кој што е брзо прогресивна и она кој што е доведува до летален исход е сушност нарушувањето во самата организам, кој што се манифестира со хеморагичен синдром. Оваа болест има тенденција на пренесување на повеќе начини. И тоа. Колку кримската хеморагична треска е болест предизвикана од вирус, на човекот се пренесува од крлеж. Бидејќи крлежот може да ги инфицира и домашните животни, најчесто експонирани се или под ризик се земјоделските работници и лицата кои што работат со добиток. Болеста може да се пренесе од човек на човек и при контакт со крв или телесни течности од заболеното лице. Овде под ризик би биле лицата кои што го негуваат болното лице или пак здравствените работници доколку не користат соодветна лична заштитна опрема. Основните симптоми преку која таа може да се препознае се следниве. Покоснувањето од крлеж, поубодот од крлеж, самото лице набргу, некаде за 1 до 3 дена, развива симптоми од типот на висока температура, треска, главоболка, понатаму болки по мускулите, повраќање, за да по одреден временски период може да се јават и модрици по телото, крварење од носот и крварење од други делови на телото. Болеста има брза прогресија, затоа е многу битно секој кој што ќе има податок дека има убод од крлеж и ги појави овие симптоми, веднаш да се јави на лекар. Главниот момент е заштитата. Болеста бележи висока смртност, некаде над 40%. Ендемична е во предлогот на Балканот. Имаме природни жаришта во Македонија, затоа постои потенцијално ризик за самото население. Конго, кримската хеморагична треска резултира со 40% смртност и се смета за едно од најопасните и најризични болести. Младата жена од Штипското село Кучица почине за само неколку дена по каснувањето.